За жал, многу голем број од насилствата ни се случуваат и во училницата. Тоа е нешто што нашата хипотеза не се потврди, бидејќи според нив тоа е на некој начин најбезбедното место во кое што немаме камери, на малите одмори нема наставници и како резултат на она што се вели претходно вербално насилство, имаат насилство сега многу активно на сајбер насилство преку социјалните мрежи и да доаѓа до физичко и до рупитно насилство и во самата училница. Исто така, мораме да кажеме дека може би возрастот во средно образование е веќе за доцната приказна. За оваа проблематика треба да почне да се работи, да се действува уште од рано училишна возраст. Знаеме дека образованието и од основно и од средно образование се уште од децата најбитни за да можеме да ги воспитаме. Поготово општа превентива, значи како што кажа и професорката, че имаме превентива и од насилство, меѓу тоа и општа превентива, и од социјален кадар, и од педагошки моменти, така да настанат кадар добро да биде едуциран, да се здобие со ваков сертификат, да можеме да имаме по-квалитетно образование и да нашите очекувања и од настанат кадар, и од самите ученици бидат на повисоко ниво. Меѓу тоа најбитно ми е мене како градоначалник, како локална самоуправа која што имаме директна ингеренција врз образованието, да можеме колективо да го седнеме заеднички, да го сплотиме и тој колектив да биде објективен према сите и од тука да почнеме, па после да можеме и нашите ученици или дечиња да ги ставиме во еден колосек кој што ќе биде по-добро за општеството.